Значи, брат, има една девојче, го разбираш, и сега Водителка е, да? Водителка е. И вика, јас дечко ми го засакав уште пред да го запознаам и ме однесе на романтичен викенд во Париз. Париз. Дека? У Париз. Аха. А да те однесеше на романтичен викенд у село Тркање? Кочанско село е. Е. Ќе го засакаш ли уште пред да го запознаеш? Нели не е битно местото кај си? Нели? Нели битно е човекот со кој си? И човекот ќе у тебе и ти у него. Е, така, е, така. И зависи, брат. И зависи. И сега доаѓа кај девојката му и вика: „Срце мое, јас сум девојчето, ти си девојчето.“ Фигуративно. Па не личиш многу за девојче, али ајде. Добро, и? Многу си блатен, се. И му вика: „Срце мое, ќе те носам на романтичен викенд у Париз.“ Не, ќе те носам на романтичен викенд. А дека не знае. Да не ѝ кажеш. Не ѝ кажеш. Значи, ти носам на романтичен викенд. И она кеф. И она кефлија. Значи, не ѝ кажеш, изненадување, брат. Изненадување. И ја носи. И врзи ѝ ги очите. Да, да. И ја носи со колата и бара кеф. Е, ќе романтичен викенд. И, брат, стасат пред селото шо е. Селото. Земеш и трга ѝ ги о завесата и она гледа е таблата, пишува „Село Тркање лево“. И каква ќе ѝ биде фацата, молим ти се, де ми стои? Е, шо, нели си изненадена? Многу, многу, многу изненадена. Е, шо, нели ти убаво? Убаво ми е. Шо му фали на село Тркање? Шо му фали на... Чекај да те питам. Тамо викенд има ли, бе? Има. Сабота, недела има? Има. Небо има ли ѕвезди? Има. Ниви има? Има. Ај, у Париз најди ниви. Нема, нема ниви. Виж. Е, сега, е, сега, добро, нема. Нема Ајфелова кула, ама има едно високо дрво, шо му фали? Ништо, брат. Однеси ја на пикник околу тоа дрвото и кога ќе завршите со тоа пикникот, качи на дрвото и избегај си. И остај таму цел живот, ќе те јаде после. Цел живот, ќе ти бара, дај кредит за ова, дај кредит за ова, за ова. Така, а има и жени, брат, што многу обрнуваат внимание на деталите. Е, па истите жени се. Истите жени. Значи, многу ме нервираат жените што обрнуваат внимание на детали. Пример, еве, имате секс вечерва и добро, добро. Јави се, де. Дај, дај, дај. Шо? Иди качи се таму, дај. Абе, да не чека човекот, не заебавај. Фате ли ова, шо јадеме гомна ние тука? Не заебавај, работа имаш таму. И вика, пример, имате секс, све убаво денеска и утре дента. Еве, јас сум девојчето. Чекај, па да кажам шега. О, ама девојчето, кога ќе бидеш, ќе ти го давам позади, не се кире. И вика, пиеме кафе утре дента после сексот, све убаво и доаѓа и ми вика: „Океј, како ти се свиѓаше новото прсче вчера?“ А, шо, ново ли ти е? Шо, имаше ли прстуче? А, не, пошто ја не памтам. Не памтам, да. Значи ја знаеш шо правам? Знаеш ја шо правам? Ја доаѓам. Добро. Е, ти си девојчето сега, е, да ти направам кеф. Е, ја го ја девојчето. Ти си девојчето, значи ја шо правам? Ја доаѓам, влагам у собата, гледам, го фаќам прсукот, го вадам, го фрлам и работам. А според неа шо треба да правам? Пример. Според неа, за да ги приметиме деталите. Според вас тука што сте жените. Да, според неа. Значи, влагам, го гледам, го констатирам, го фаќам. Е, шо ма треба ти прстуче? Срце, ај, не е Од кај ти е? Кажи ми, од кај ти е? Срце, не е битно, ајде имаме секс, јас сум у овулација. Ма како секс, кажи ми, од кај си? Од Биг Пазар си го купи? За 150 денари, леле, колку е тоа, бе? Ама срце, мај ми се. Срце, ај ќе се Нема шанс, дај, отвори кесичката, отвори, шо си купи друго. Чекај, така ли? Чекај, кај го купила ова? Од дека? Од Биг Пазар. А како го пробуваат на Биг Пазар тоа прстуче? Таму ја колку што знам нема гардероби. Како го пробувам? Сега ќе ти објаснам. Еве сега, јас сум девојче. Еве, ја, ти си девојчето. Ајде, многу девојчиња, бе. Добар ден, добар ден. Шо те е? Чекај, бе, не така, бе. Добар ден. Не, не. Ја, од другата страна сум сега, ја. Чекај, чекај. Сега ги дисира циганскиот пазар. На циганскиот, добро, добро. Ромски овој. Ромскиот, се извинувам. Овој на Рома шо е? Пошо Рома. Добар ден. Добар ден, шо треба? Прсиче. Прсиче, добро, кое бројче ти е? Па 80. Од не, имаме 150, 200, 200, 250. Кој треба го сакате? Од 150. 150, добро. Кое бројче рече? О, 75. 75, чекај да проверам само малку, момент. Ај, шо? Ај, за тебе 85, да не те стега многу, многу. Нека зима, сега ќе се здебелам. Е, па таман, ето. Е, фала. Фала многу, пријатно. Фала многу, пријатно. Така ли? Добро, не пукам за тоа. Така ли пробувате по случај Битпазар, бе? А, или па има некој, еј, а чекај, жените, жените. А ние мажите, бе, кога молиме жени за секс. Катастрофа! На шо личиме? Па циганче кога моли за 5 денари има поише достоинство, бе. Он ти е конкретен. Значи, он доаѓа и вика: „Чичко, дај 5 денара.“ „Немам.“ „Еј, каков педер си“, и си оди. Си оди, а ти не си одиш. Тука си. Абе, иди си. Чекај да ги питам. Имате ли молено за секс? Ова за мажите значи. Имате ли молено за секс? И што да не сакаш сите у еден глас да ти речат да. Е, финтата беше еден да крене рака па да го дупиме пола сат. Али добро, паметен народ, бе. Не, ова е добро, е. Не, он е женет, он сега не моли, али колку молил, е. Шо? Баш сега моли.